Добар ден и ви благодарам што сте со нас. Еве ги насловите од денеска. Нови 296 заболени и 8 починати. Се отвора модуларната болница и ковид центарот во 8 септември. Невакцинираните од денеска не можат да седнат во гостителски објект. Владата ќе разгледува и мерки за влез и излез од државата. Да биде барана или потврда за примена вакцина, или негативен PCR тест или доказ дека ја прележале болеста. Актуелни политичари, бизнисмени и доктори, дел од кандидатите на опозицијската ВМРО ДПМН е за локалните избори. Ова се лица со највисоки рейтинзи поддршка од народот. Нема ништо ново во понудата на Мицковски. Се евакуираат македонците од Афганистан. 25 се веќе на лет за Катар. Првиот лет функционира токму во рамки на тој договор со американската војска. Хаотични сцени на аеродромот во Кабул. Министерството за здравство информира дека согласно податоците од Институтот за јавно здравје, во последните 24 часа се направени 3480 тестирања, а регистрирани се 296 нови случаи на COVID-19. Најголемиот дел од нив во Скопје, Гостивар и Кичево, со што бројот на активните случаи се искачи на 5937 лица. Регистрирани се 109 оздравени пациенти, а починале 8 лица. Тројца од Гостивар, двајца од Струга и Тетово и едно лице од Кочани. Сите починале во болнички услови, а биле на возраст од 44 до 78 години. PCR тест, вакцинален сертификат или доказ за прележан ковид ќе се бара и за влез и за излез од земјава, информираше министерот Филипче. Мерките утре ќе се најдат на седница на влада. Од денеска пак, поради изголемениот број хоспитализации, почнуваат со работа модуларната болница до клиниката за инфективни болести и инфективното одделение во 8 септември. Сања Трајковска Ставров. На граѓаните што ќе се вратат од одмор наредната недела, а не се вакцинирани, за влез во Македонија можно е да им треба негативен PCR тест. Властите се на ум со личните документи, зелениот картон и сообраќајната, граѓаните на граничните шалтери да прикажуваат и потврда за вакцина, прележан ковид или негативен PCR тест, потврди министерот за здравство Винко Филипче, кој не смета дека е доцна за ваков чекор. Дали и кога би се применувало ова, владата допрва ќе дискутира на утрешната седница. И за влез и за излез да биде барана или потврда за примена вакцина или негативен PCR тест или доказ дека ја прележале болеста. Утре ќе се разговара како за мерката, така и за времето, тајмингот кога ќе биде тоа имплементирано, имајќи предвид дека многу граѓани сега се надвор од земја. Иако состојбата во Тетовскиот регион е алармантна, надлежните засега не планираат таму да се воведат мерки. Директорот на Тетовската болница за Канал 5 вели дека сите 90 пациенти, од кои 20 се примени само во последните 24 часа, се со тешки компликации. Купно имаме 90 примени пациенти, имаме двајца починати пациенти. Од овие пациенти, значи, скоро сите ни се во тешка здравствена состојба. И сега ова, дека имаме 20 примени нови хоспитализирани пациенти, укажува дека се уште сме во тој пик на пандемијата. Дел од пациентите со итна помош ќе се пренесуваат во Скопје, бидејќи градската општа болница 8 септември и модуларната доинфективна се реотвараат за ковид пациенти. Денес 8 септември, утре дополнителни 60 на кревети во модуларната болница. Значи, со сам доволен број на слободни болнички кревети во систем на координација. Со брза помош ќе се упатува тука после тријажата, направено во било која од болниците, ако во даден момент немаат места. Чаре за напливот на пациенти се бара во вакцинацијата, бидејќи во градовите каде има голем процент на вакцинирани, како Охрид, Битола и Штип, нема притисок во болниците. До сега во земјава имунизирани се околу 35% од населението, а вакцина примиле 4000 деца до 18 години. Националниот комитет за имунизација ќе препорача пациенти на кои им била извршена трансплантација и оние со хронична диализа да примат и трета доза вакцина.
А од денеска стапија на сила новите мерки против COVID-19. За влез во ресторани, на концерт или спортски настани, потребен ќе биде сертификат за вакцинација или прележан COVID-19. На терен е Катерина Капковска, која со инспекцијските служби направи и обиколка на рестораните, па да чуеме, Кате, каква е ситуацијата и колку се почитуваат мерките. Добар ден, Борче, токму така инспекцијските служби, односно Државниот пазарен инспекторат од денеска со засилени контроли со оглед на тоа што стапуваат на сила новите рестриктивни мерки за кафулињата, рестораните и сите оние прослави настани. Од она што досега можеше да се евидентира дека мерките на вистина и протоколите се почитуваат, меѓутоа она што исто така може да се забележи се полупразни кафулиња и кафеани, тоа може да го забележат и инспекторите. Тие денеска кажаат дека овие први контроли денеска ќе бидат со цел да се едуцираат угостителите, да се разјаснат сите оние дилеми кои што ги имаат во однос на мерките, а понатака ќе се оди со оние строги казни кои што се пропишани. Инспекторите проверуваат дали на вистина не работи затворениот дел на кафулето, дали на вистина има редар кој што ги бара вакциналните сертификати од гостите, дали се почитуваат сите други мерки кои што се исто така пропишани. Од оно што може да се види дека на вистина мерките се почитуваат, инспекторите исто така велат дека контроли ќе има во текот на целиот ден, па некоја подобра слика како и дали се почитуваат ќе се има можеби во текот на вечерта и во наредните денови. Што секе можат да контролираат инспекторите, тие имаат сепак ограничени надлежности за во одредени ситуации, за да можат да постапат, ке треба да побараат и асистенција од МВР или од другите служби. Што секе тие ке можат да контролираат, предлагам да чуеме од изјавата во продолжение од директорката на Државниот пазарен инспекторат. Ние ќе го контролираме сето она што е ставено како мерки кои што треба да се почитуваат. Што значи дека дали угостителот работи само во надворешниот дел од објектот, на терасата, дали има поставено редар во ситуации во кои што тоа е предвидено и дали редарите ги почитуваат мерката да бараат сертификати за гостите. Ние во прв момент го контролираме и наша надлежност е контрола на угостителот, на работењето и почитувањето на мерките од страна на угостителот. Меѓутоа се разбира дека имаме свој начин на контрола, односно да ги изведеме сите докази за да утврдиме фактичката состојба, дали според изјавите на угостител дека се присутни само гости кои што имаат сертификат за вакцина, е навистина тоа така, што значи дека имаме механизам како тоа да го исконтролираме. Така, Борче, ние ќе останеме на терен со инспекторите, па целосна слика би најавиле во следните информативни изданија. Само накратко да повторам дека од денеска стапија на сила оние мерки, односно настаните на затворено се забранети, угостителските објекти во затворениот дел нема да смеат да работат, ќе смеат да работат само на отворените тераси, но за да се седне да се пие кафе или да се јаде, ќе треба да се приложи вакциналниот сертификат. Целосна слика би имале веќе подоцна, Борче. Ти благодарам. Катерина Капковска беше тоа за вестите на Канал 5 со денешната слика по воведувањето на новите рестриктивни мерки. Од владеачката СДСМ ги осудија вчерашните протести против вакцинацијата и упатија обвинување дека зад нив стои опозицијата. СДСМ најостро ги осудува вчерашните протести. Пораките, говорот на омраза, навредите кон докторите, медицинскиот персонал, но и новинарите и адвокатите. Организацијата на протестите во повеќе градови, иконографијата идентична со опозицијските митинзи, политичките пораки против актуелни министри, како евидентно присуство на членови и симпатизери на две политички партии, покажуваат дека за овие протести стојат ВМРО-ДПМН и Левица. Секако поддржувани од бойкотирам. На предлог на Министерството за образование и наука, на денешниот состанок на главниот координативен кризен штаб на владата, оценето е дека се создадени услови почетокот на новата учебна година да биде со физичко присуство на учениците, освен за одделни исклучоци кои ќе бидат стриктно наведени во одлуката што ќе биде донесена на наредната владина седница. Во прилог на заклучокот за почетокот на училишната година со физичко присуство, според членовите на кризниот штаб е големиот број вакцинирани наставници и училишен кадар.
Во моментов 60% се вакцинирани, а се очекува до септември зголемување до 80% вакцинирани од вкупниот број вработени во училиштата, информира владината преслужба. Универзалната сала во Скопје по повеќе од половина век доби нови темели. Деме сигурни и убедени во тоа дека наредните 50 години ќе немаме проблем со концертната сала. Опозицијската ВМРО-ДПМН ги објави имињата на дел од кандидатите за градоначалници на престојните локални избори. Денеска почнува и постапката за собирање потписи на избирачите за кандидирање за локалните избори. Деталите од Андријана Ласов. Доктори, бизнисмени, агрономи, актуелни политичари. ВМРО-ДПМН објави 26 кандидати за градоначалници за предстојните избори. 24 нови и само двајца кои влегуваат во изборната трка по втор пат. Актуелните градоначалници на Петровец Митевски и на Сопиште Трпковски. Наташа Котлар од Глас за Македонија како коалицијски кандидат и официјално е предложена за Обштина Центар. Во Киселава да Орце Георгиевски, Александар Георгиевски во Илинден. Пратеникот Иван Јорданов пак е се кандидира во Штип. ВМРО-ДПМН нуди нова генерација на политичари кои ќе донесат победа на 17 октомври, а не стари и истрошени кадри како тие на СДСМ, рече подпредседателот на партијата Николовски. Ова се лица со највисоки рейтинзи поддршка од народот во населените места од кои што доаѓаат. Во предвид сега како беше земено и мислењето на партиското членство. На некои места одиме и со поддршка на истакнати интелектуалци, доктори, обштественици, стопанственици, кои што се признати во својата средина и кои што можат да направат едно пошироко обединување. Целта ни е да креираме нова слика за политиката, нов бран и нова генерација на политичари кои што ќе работат за доброто на народот. Дали председателката на ССК Данила Арсовска ќе биде против кандидат на Петре Шилего во Скопје? Од ВМРО-ДПМН се уште не откриваат. Вела дека анализите кај членството се уште траат. Процедурата трае во моментот во рамки на партиските органи на ВМРО-ДПМН, но исто така и едни пошироки консултации и нашето видување како политичка партија е дека до крајот на месец август ќе излеземе и со кандидат за градоначалник на град Скопје. Денеска започна да тече и рокот за собирање потписи за независните, кој завршува на 30 август. Цензу за нив и за советничките листи на овие избори нема да има, бидејќи според проценките од власта, тие измени на изборниот законник треба да се случат после 17 октомври, за да се постигне консензус меѓу сите политички партии. А од владеачката СДСМ велат дека според нив нема ништо ново во предлогот на ВМРО-ДПМН за градоначалници. Нема ништо ново во понудата на Мицкоски. Не само што не се нови, туку огромен дел од нив се од времето на Груевски, кои или биле кандидати за советници, или имале државни функции на локално и централно ниво. ВМРО-ДПМН е почитувани, се уште нема свој кандидат за градоначалник на град Скопје, додека во Обштина Центар поддржува кандидатка на мал коалиционен партнер. Тоа покажува само едно. Покажува колку е мала довербата на граѓаните во ВМРО-ДПМН во главниот град. Реагира од ВМРО-ДПМН. Оттаму велат, за разлика од кандидатите на ВМРО-ДПМН, досега презентираните кадри на СДСМ се корумпирани, потрошени и докажани неработници. Стари и истрошени кадри кои што единствено ги интересира да доделат по некој тендер на нивни блиски фирми и кадри кои што се целосно во одбрана на криминалот на фамилијата Заеви. Стои меѓу другото во сообщението од ВМРО-ДПМН. Во наредните неколку дена никој не може да ја гарантира безбедноста на странските државјани во Кабул, вели за Канал 5 афганистанскиот новинар Елхам Кан. Со него разговараше Јован Јорговски. What is the situation currently in Afghanistan, in Kabul? There is no one on street and less people, I mean, very less people, they open their businesses, particularly the supermarkets. In addition, some, I mean, the bakery shops, a number, a very less number that opened. And the rest of the people all there
waiting for the next step of the Taliban movement messages that what they have. But in those provinces that they already captured, I mean, in the past few days, there were some messages published by the Taliban that the people can run their businesses. But yet the people are in doubt and no one can trust to get out their home. We can see a lot of footage from the foreign media about chaos in the airport, a lot of people trying to leave the country. What is the situation in the airport and what is the situation with the foreigners there? The airport, the U.S. forces are equipped to settle down the situation. In addition, the U.S., troops or the government now have the control of the air traffic control, and they assured in 2-3 next days all the situation will be in a better manner inside the airport. So just to be sure, to be precise, the U.S. forces control the airport, the new Taliban government control Kabul, and there is no fighting between them. The Taliban government is allowing the people to that wish to leave the country, they can leave the country? There is no, such a situation to restrict people from escaping till now. How much was a ticket, airplane ticket, to leave Afghanistan? Before, for example, around 300 till 400 one-way ticket to the Turkey, but now you cannot find above 1,100 or USD. There are many foreigners in Afghanistan. There are many Macedonians from my country. Do you think they are safe there? In the for today, maybe safe. For the next day, I don't know what will be the situation as the state failed. And when the new government or this movement get all the control, so it takes time. And I cannot assure their security 100% as per my understanding, but the Taliban movement, they say that they will make sure security even from local and international people that they're in Afghanistan, including embassies and NGOs, all of these things. Ситуацијата на аеродромот во Кабул се влошува и станува јасно дека е многу тешко за американските сили стационирани таму да ја одржуваат безбедноста, откако илјадници афганистанци влегоа во аеродромот во обид да побегнат од земјата. На видео снимките од Кабул се гледа како стотици лица трчаат на пистата и се качуваат на еден воен авион. Авионот и покрај многуте луѓе на пистата полета. На следното видео пак се гледа како еден човек кој успеал да се задржи за авионот додека полетувал, паѓа од голема височина. Огромен број афганистанци, од кои повеќето во минатото биле ангажирани од меѓународните сили, бараат начин за излез од државата. Во тек е изградба на нов објект на приватен центар за странци, финансиран со пари од Европската Унија, чиј главен корисник е Министерството за внатрешни работи. Со цел подобрување на моменталните расположливи услови на постоечкиот приватен центар за странци. Ова го објави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на неговиот официјален Facebook профил. Станува збор за еден единствен објект со ист капацитет како постојниот, на соодветна локација надвор од населено место во близина на обиколницата, на неколку километри од далеченост од населеното место Бардовци. А ќе биде усогласен со меѓународните норми и стандарди по примерот на исти вакви центри во земјите од регионот. Затворен со свој двор, со потполно имплементирани современи мерки во однос на безбедноста, пишува Спасовски. А повестите следува уште едно издание на Жешко политичко лето. Денеска со Љупчо Зиков и Ивана Стојановска. Ивана, што се ќе биде тема на разговор?
Новите антиковид мерки и нивното спроведување, локалните избори, предизборната кампања, независните кандидатури за градоначалници и пописот ќе бидат жешките политички теми на кои што ќе разговарам денеска со мојот гостин. Останете со нас, започнуваме веднаш по вестите. Така, Ивана, ти благодарам за најавата. Универзалната сала во Скопје по повеќе од половина век доби нови темели. Реконструкцијата, како што посочи градоначалникот Шилегов, ќе се одвива во две фази. А очекувањата се проектот да заврши до наредната концертна сезона. Повеќе од Михаела Димовск. По повеќе од 50 години Скопската универзална сала доби нови темели. Неколку метарските носачки столбови кои ќе бидат трветот на салата, која буди спомени кај граѓаните, почнаа да се монтираат денеска. Реконструкцијата ќе се одвива во две фази. Првата, со оглед на тоа дека станува збор за монтажен објект, вклучува обнова на фасадата и на покривот, а ќе има и корекции во постоечката конструкција со цел подобра противпожарна заштита. Скопскиот градоначалник Петр Шилегов вели првите резултати од реконструкцијата и новата надворешност ќе можат да се видат на почетокот на октомври. Тоа е кога веќе ги трошиме јавните пари, идејата е кога веќе и државата и градот вложуваат во универзална сала, да бидеме сигурни и убедени во тоа дека наредните 50 години ќе немаме проблем со концертната сала. И гледате и сами какви се новите темели, се наоѓаме токму на НИП, овој е делот кај што работевме во изминатиот период, што не беше видлив за голо око кога го гледате, меѓутоа како велат, добра куќа од темели се прави, ние не сме од тие кои што сакавме само да направиме обична една фасада, кога веќе правиме, ќе направиме целосно ново универзална сала. Во втората фаза ќе се реконструира внатрешноста, а предвидено е уредување на објектот со нова акустика, светло, канцеларија и фоаје, тоалети, бина, тераси, мебел и седишта, чиј капацитет ќе се намали од 1100 до 1200 за да бидат покомотни за седење, вели градоначалникот Шилегов. Тој уверува дека и покрај овие промени, универзалната сала ќе го задржи автентичниот изглед и стариот дух. Објектот ќе стане енергетски ефикасен, бидејќи во самото проектирање е предвидено и грејење, меѓутоа и ладење, само вентилација на објектот, така што ќе имаме сериозна интервенција во машинскиот дел, во сценскиот дел, во делот кој што побарува работа на техниката, значи целосно едно ново поставување на целосно нова техника. Реконструкцијата на надворешноста на салата изнесува 1,9 милиони евра, а сумата за внатрешноста дополнително ќе се определи. Проектот универзална сала се очекува да заврши до наредната концертна сезона. Еден македонски и еден црногорски хеликоптер попладнево ќе го гасат пожарот во општина Сарај кај селата Раович и Буковиќ, иако веќе е локализиран во делот на селото Раович. Делот пожарот кај село Раович во општина Сарај е локализиран, но на потекот село Буковиќ, село Чајлање кон Матка се уште е активен. Денес во попладневните часови на овој пожар ќе се интервенира и од воздух со 26 луѓе, од воздухопловниот винг со еден македонски армиски хеликоптер и еден хеликоптер на Република Црнагора. Пожарот во атарот на Ракле, Никодин и село Топлица во општина Прилеп е активен, но со слаб интензитет. Бензините и дизелот од Нокеска на полнок поевтинуваат за половина денар, а цената на екстра лесното масло за домакинство не се менува, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Новата цена на моторниот бензин Euro Super BS95 ки изнесува 71 денар за литар, а 73,5 денари на Euro Super 98. Додека литар дизел гориво, Euro Diesel, ке се продава по цена од 62 денара. Се намалува и цената на мазутот за 0,195 денари за килограм и ќе изнесува 36,6 денари. Цената на екстра лесното не се менува, односно останува 62 денара за литар. Тоа беше последната содржина за ова издание на вестите. Гледајте ни во вечерното издание 24:45. Пријатна вечер.